току-што добив известување дека госпоѓа Јанева од неодложни причини нема да може да дојде денес. Со господинот Марко Зврлевски разменивме многу мислења за актуелните состојби, разменивме мислења за текот на судските постапки и за подобрување на начинот на функционирањето и соработката помеѓу судовите и Републичкото јавно обвинителство. Имавме еден многу плоден разговор за една многу долга листа на проблеми со кои што ме запозна председателот на адвокатската комора и овој разговор мислам дека ќе овозможи во блиска иднина да се бараат решенија за одстранување на таквите проблеми. Јас навистина останав изненаден од долгата листа на забелешки кои што ми беа презентирани од страна на председателот. Денеска на денешната средба разговаравме за сите начини на постапување, постапки и евентуални проблеми во постапувањето, како помеѓу нашите две институции, така и на целокупното ниво на институциите, судовите и обвинителствата низ Републиката.